Знаеш кога знаеш дека немаш веќе држава? Кога во сѐ и секаде и во секого почнуваш да се сомневаш. Па почнуваш. Абе, овој пријателов директор нема поим каде му се наоѓа факултетот, не знае шо полагал во прва, а камоли шо пишувал за дипломска, а веќе е магистер, сега бил на докторски. Уште малку во НАСА ќе го запослат, пошто нема место на аеродромот Милкие, кој од медицинска сестра турбо стана доктор на науки. Го гледаш решението од јавна институција и сваќаш дека тој што го напишал, случајно ги прескокнал првите четири оделенија од основно, кога се учи како се чита и како се пишува, кај се става запирка, а каде се ставаат наводници. Купуеш и виршли, ама и тие ти се сомнителни, комплетно сомнителни. Не се со поминат рок на траење, ама такви се малце подуенки, така и малце позеленети, изгледаат ко на стероиди да се, гарант се препакувани во испечатирани нови рокови. Со испечатирани нови рокови. Се гледаме на инфективно ако не примат. Нели, ако ги лапнеш ти, ако ги јапнеш тоа виршлите. Купаш од овие рендираниве тренерки во властена продавница, ама нешто се криви шавовите. Можно е да се од пазарот Шутка, со шиена етикета, ако божем оригинал, а попустиве со прелепени цени. Кога поштарот, на пример, досега од 10 нарачани пратки, само пет, од досега, нели, 10 нарачани пратки, само пет ми донел, а и тие пет се отворени или се отварани, се сива мајката, бе, гледаш дека се отварани. А овие од Карго ни данок плаќаат, ни ДДВ, ни бутур, само пари на рака. Абе, боли се од пластична, таму е бесцаринска зона. Инекцијава што треба да ми ја стават, да не има само вода внатре. Изгледа цела држава се лечиме на плацебо ефект, водичка шеќерна, зашеќерена водичка. Само што кога си вистински болен, плацебото не ти вреди ни пет пари. И не дај Боже, си умираш. Е, тоа. Ја гледам медицинска сестра у државна од тие со средно медицинско е, или од тие со средно вечерно, ама без вечера, нели? Директно била на полагање усно. МВР посебна приказна. Полицијава, полицајциве ако не се у седмица на кркање, ги нема навечер на Партизанска, додека збирштина од криминалци, нели, и егоисти со мали куриња вежбаат како да го изгазат следното дете на следниот пешачки премин. Затоа ги има у 7:30 сабајле полицајциве да сопираат луѓе кај што одат на работа, затоа што возеле 62 на час. Толку, бе, толку. Ништо друго од тоа полициската работа. Нит ќе те најдат, нит ќе ги најдеш ако ти требаат. Автобусов на ЈСП? Има ли кочници, бе? Има ли ауспух? Или му е свртен навнатре, за да не грее? Бил некогаш на технички преглед? И шоферов е за у Холивуд, со едната рака типка на мобилен, со другата држи цигара, со третата брише шофершавна, со четвртата си го чеша Стојко. Со која рака вози, само еден Господ знае. Лековиве кај ги нема, кај ги плаќаме, кај се како шеќерна водичка, плацебо ефект, не се знае ни кој ги увезува, бе. Ништо увезува. Кој знае во каква гаража во Бангладеш штанцаат кутии и бутаат таблети. Ако не верувате, пробајте грчка Виагра и оваа тука што ја продаваат. Нема допирни тачки. Јесте, фала Богу, уште немам потреба ја од Виагра. Со грчкава три дена ќе шетате со црвени уши, бе, таа Виаграта така ми кажуеле, бе. Со три, вика, грчка Виагра апнеш, вика, три дена шеташ, вика, со црвени, вика, уши и јарбало тоа, ко македонското знаме, ко за македонското знаме од Кутлеш. Да, јарбало, да. Сметкиве за струја? Изгледа по фаца ни ги одредуваат. Ко продавач на кајмак во Буњаковец. Колку кајмакот? 500. Молам, 600. Колку, колку? 600 денари пола кило, дечко, не ми се моли тука, ај тргни се од тезгава ако не купуеш. Таксистиве ко од Луди Макс да се излезе ни филмот. Колине крш, насекаде чад, пикавци, корне, лук, тој не забањат три недели, смрди, ракија, пиво, облечен по задња мода од 83-та година. Нозе немиени, у сандали, летно време, не знаеш дали ќе те силува или ќе те ограби. Кога ќе прашаш за лиценца, ти вика: "Возам лица, бе, лица возам." Ете ја лиценца, појака лиценца од тоа што возам четири, пет, шест лица, нема. МВР објавува слика од криминалец, го повикува народот да го пријавел ако го види, ама слика не им треба кога даваат на 200 светски криминалци пасоши и на убици и на платеници. И обичниот народ кога го малтретираат и кога го ограбуваат финансиски да смени документи за Северна, а никаква обврска не постои. Тогаш само пари им требаат, значи. Реагенси нема во ниедна државна лабораторија, или ако има, резултатите ти се како да си јал шајки. Хемоглобинот доле, железото горе, бели крвни зрнца ко да имаш корона, црвени ко да немаш крв, а ти три дена на водно се качуваш до врв без да се задишеш. Абе, нема држава, бе. Дедо лежи 4 години затвор за кубење на шекеринска, ама за газење дете и бегање од лице место со кола, откако си го згазил детето, а детето умира, добива типов 2 години робија. Да не зборам дека за влегувањето во собрание и тепачка се добиваа 15 години затвор, ене ги уште лежат по затвори. Детето што игра кошарка во репрезентација толку е талентирано што за него најбољи кошаркар е Ибрахимовиќ. Комшијата штуро и пушта гласна музика до 5 сабајле, ако го пријавам, може да ми тропне на врата и да ме исчука, бе, онака здраво да ме исчука. Нормално, кога полицијата што си ја викнал се гушка со него. Е, кај си, бе, брат? И секој втори збор им е тоа. Еј, брат, брат, Фатмир, брат, Фатмир, Фатмир, брат, Фатмир, брат. Секоја чест, бе, брат, што има за пиење, брат, нека пријавуваат, бе, брат, абе, кој ги ебе, бе, брат, бе, дај ние тука да се напиеме, дај викни сендвичи од Седница, бе. Кај нас се уништува храната со измината. Кај нас, уствари, не се уништува храната со изминат рок, бе. Абе, не се уништува. Таа се пласира на пазарот у шутка или ако е поасолна и не се забележува, се прелепува, се враќа на акција за два за едно, нешто така, поевтини цени по маркетиве. Сте виделе, нели? Сте виделе тоа и тоа го купија од овие Lidl, Midl, така правеа. А, сте виделе во Lidl, уствари? Се заебавам. Во Lidl, дали сте виделе така? Два производи во акција, два за едно, три за едно, а? Сте виделе? Е, па нема ни да видите, бе. Тоа е два за едно, тоа е македонски изум, бе. Да го отрујат народот, да ти продае храна или чоколадо или се, ај, чоколадо мање више што е со изминат рок, нема ништо да се случи. Ама други производи. Судикава што судела за клучни предмети за злоупотреби и корупција има 12 стана, пет коли, седум дуќани и сите се подарок од семејството. Сите. Ко тој Рашко што беше, нели, на робија. Од децава од роденден пари собирал, па за тоа. Абе, не гледаат здрав мозок и не прцаат ко нездрави, бе. Еј, судија, седум дуќани, 12 коли, 12 стана, бе, фамилијава, како да не се голтери од Долно Дупени, туку како да е наследство од некој крал, принцот од Монако, што знам ја. Ако се запали стан повисоко од четврти кат, можете одма у црква Свети Петка, пошто ниедна пожарна нема да може да го изгаси. Пардон, можда ќе може со скалите на Шилегов од 2,5 милиони евра. Тоест од милион и пол евра, колку беа таму. Криминалот не се исплатува. Во Македонија криминалот се преплатува. И ако те фатат, имаш со што да платиш, нели? И да ги правиш сите будали. Шифра, Мериот. Тоа ви е. Марихуаната за која ги апсат децава низ град, од која риче, чија плантажа е дојдена, шо мислите? Изгледа од зајче врита и уште мал милион вакви сомнежи на секој чекор, за најмала ситница. Зашто? Зошто? Затоа што веќе нема доверба, бе. Сите сме во параноја, сите сме сомнителни за било што. Всушност, реален страв да не си баш ти тој малер, страв за сопствената безбедност и живот, страв од неизвесната иднина. Страв и гадење од се што се случува, поради кој и младите од овде се селат у свет што подалеку. Без пари се издржува, ама живот во мафијашка држава, тоа не се издржува, затоа и си одат младите. Верувајте му на Чичо. Ако не верувате, здравје и утре има ден. Ќе ви се докаже 100 пати. Тоа е.